Тоа утро тргнавме со патролата на македонски шуми да видиме што оставиле дрвократците зад себе. Ова се единствените шумочувари кои ја штитат северната страна на Скопска Црна Гора. Тимот од акција, како што пишува на старото теренско возило, постојано се намалува. Од 9 шумочувари пред 10 години, сега се само 4. Велат дека дрвократците ништат се пред себе и дека им е битно само да заработат од бесправната сеча, дури и по цена да одземат живот. Се плашиме, многу се плашиме. Има случаеви што некогаш ќе се сретнеме со дрвократците и не може да се справиме. Секогаш се спремни да не нападнат со пила моторна, со дрво, со возилата што пренесуваат дрва, спремни се да не ударат, само тие да се спасат. Сме имале многу пати, сме имале блиска средба и сме били природни за својот живот за да се повлечеме. Зашто сме барале помош многу пати, никогаш не е изрезена во срусет ни една институција. Животот ни е многу загрозен и више кај да се пожалиме, се е жале. Стрмните наклони и тесните шумски патеки не ги спречуваат дрвократците да оперираат длабоко во шумата. Шумочуварите велат дека моторните пили не стивнуваат во ниту еден период од годината. Додека снимавме беше тивко, ниту не идовме на луѓе кои сечат дрвја. Кражбите вообичаено се случувале навечер и до раните утрински часови. Сепак, видливи беа трупците од соголените дрвја. Шумочуварите велат дека организираната група дрвократци секојдневно ја пустошат шумата и не бираат дали крадат од државна или приватна корија. Според податоците на македонски шуми, во последните 20 години Скопскиот е еден од регионите во кои имало најмногу бесправна сеча. Заедно со Тетовскиот, Кумановскиот, Струмичко-Радовишкиот и Паланечкиот регион. Во Скопскиот регион, во периодот од 2010 до 2017 година, додека организираната сеча се намалува, нелегалната е зголемена речиси 2 пати. Четворицата шумочувари од овој район признаваат дека немаат ингеренции да ги спречат дрвократците. Сега многу помасивно се краде и поорганизирано е кражбата. Како се организираат овие дрвократците? Како? Што прават они? Дрвократците се спремни и организирани, се имат со патроли, се покрај патиштата, со криени меѓу шумите, со мобилните телефони се организирани. Највише со мобилните телефони. Највише се со мобилни телефони организирани. И вие кога патролирате, што се случува? Ќе ве видат вас и се организираат едни со други? Чим ќе не видат нас во движење, значи секогаш кога ќе дојдеме на местото кај што треба, не затекнуваме никако. Или само може да најдеме дел од дрвата, а дрвократците не може никако да ги најдеме на лице место. Кога ќе сретнете дрвократци, што се случува, например? Како постапувате? Што Не, ние постапуваме како што ни вели законот. Ние одиме, ако го сретнеме на лице место, му ги броиме стеблата, колку исекол, како исекол, во кое оделење исекол. Ако ни даде податоци во ред, ако не, после ќе се снајдеме. Прашуваме еден друг, како се вика, кој е, со која кола е и така се наоѓаме. И плюс на косовската страна, таму имаме проблеми, пошто и тие влагат у нашата територија, крадат дрва.